Почитувани претставници на медиумите, на 27 април не се случи само насилство во собранието, туку се случи и терористичко загрозување на уставниот поредок. На 27 април во собранието се изврши планиран, организиран и контролиран, за среќа неуспешно, обид за убиство врз дел од пратениците. Пресудите на дел од обвинетите, кои што ги видовме пред некој ден, претставуваат срам за ова судство и се апсолутно несоодветни. Ако судот и обвинителството продолжат на истиот начин да ги третираат и останатите насилници кои што се обвинети, им порачувам дека ќе станат апсолутно соучесници во злоделата на 27 април. Јавното обвинителство мора посоодветно да се зафати со работата околу расветлувањето на овој случај, мора да се пронајдат сторителите, соодветно да се обвинат и соодветно да се казнат. Во спротивно ќе се испрати несоодветна порака во јавноста, порака на неказнување и наместо спласнување на ваквите негативни дејанија, ќе се изврши поттик на истите.